Меѓу христијаните секогаш се одново и одново со секој важен настан во светот се поставува прашањето во врска со жигот зверин. Од Откровението, ако читаме 13 глава. Како што е секој случај со пророштвата од Откровението, популарното толкување на жигот зверин е базирано или темелено врз сензационализмот. Доволно е да се оди на интернет, на YouTube, и може да се види дословно илјадници интерпретации и мислења кои се сведуваат на едно, а тоа е дека жигот зверин ќе биде еден видлив, надвореше знак кој ќе се стави на челото на луѓето или на десната рака. Ако се сеќавате само, не знам, јас многу не се сеќавам токму за тој момент, но прочитав и видов отприлика како изгледа тоа пред повеќе години, кога некои земји донесеа одлука на важните документи, како што е личната карта, возачката дозвола, на картички за банковни сметки и така натаму, донесоа закон да се стави чип на тие картички, за полесно да се читаат електронски, полесно да се читаат тие документи. И одеднаш почнале да кружат такви теории дека уствари тој чип бил жигот на зверот. Исполнување на пророштвото од книгата Откровение за да им се ограничи на луѓето слободата и за се она друго што таа носи со нив. Меѓутоа некако испаѓа дека најкреативното гледиште во последните неколку години е дека жигот зверин ќе биде остварен преку чипување. И дека, поготово сега, во ова денешно време на кризата, во која што се наоѓаме, дека вакцинирањето, кое се предлага во врска со заштитата од коронавирусот, спрема застапниците на теориите на заговор, е еден смислен, представува еден смислен и организиран потфат да се жигосат сите и тие што ќе се вакцинираат на тој начин во нив тајно да биде вграден чип и тоа луѓето и тогаш луѓето ќе го примат жигот на зверот. Добро, сега за тоа за нас е едно големо прашање кое што немаме време денеска да го објаснуваме. Но одете на интернет и ќе видите какви се идеи луѓето лансираат, драги браќи и сестри, на интернет. Но еве едно прашање за нас сите овде и за сите оние кои што не гледаат по пат на интернет. Кое е уствари библиското учење за жигот на зверот? Позната ли е ова тема, драги браќи и сестри? Она што е многу важно е да имаме наум, кога ќе се обидиме да го разбереме библиското учење за жигот на зверот, е тоа дека жигот зверин е тесно поврзан со концептот за Божиот печат во Библијата. Уствари, јас ќе се осудам да кажам, драги браќи и сестри, дека просто е неможно да се разбере концептот на жигот зверин без да го разбереме концептот на Божиот печат во книгата Откровение. Еден стих кој имам на ум, кој што сакам да го прочитам, е Откровение, 7 глава, од 1 до 3 стих читаме. Откровение, 7 глава, од 1 до 3 стих. Еве што пишува таму. Потоа видов 4 ангели, како стојат на 4 агли на земјата, држејќи ги 4 земни ветрови, за да не дува ветар ниту на земјата, ни по морето, ниту на некое дрво. И видов друг ангел, кој се издигна од исток и кој имаше печат на живиот Бог. Па почна да им вика со силен глас на 4 ангела, на кои им беше дадено да им напакостат на земјата и на морето, велејќи: не пакостете и на земјата, ни на морето, ниту на дрвјата, додека не ги запечатиме челата на слугите на нашиот Бог. Во овие стихови ние имаме опис како апостол Јован
во визија видел 4 ангели, драги браќи и сестри, 4 ангели кои стојат на 4 точки од компасот, нели така, и ги задржуваат оние силни ветрови да не дуваат. И да ја уништат земјата. И апостол Јован дознава во визијата дека овие ветрови, како читавме, треба да се задржуваат се додека трае запечатувањето на Божите деца. И кога запечатувањето е завршено, тогаш овие ветрови ќе бидат отпуштени жестоко да дуваат. И тие тогаш ќе донесат големи катастрофи на земјата. Тие катастрофи во книгата на Откровението се опишани со символот на 7 последни зла. Значи, гледате дека во последно време Бог ги запечатува кои? Своите верни, оние кои што се на Божјата страна. Кое е тогаш значењето на Божиот печат? Видите, кога одиме во Библијата, ние можеме една работа да разбереме. Дека овој концепт на библискиот печат е земен од секојдневниот живот, ако читаме малку подлабоко. Во старо време, запечатувањето било важна работа со која луѓето се служеле и обележувале некои работи. Затоа концептот на Божиот печат има двојно значење. Едниот концепт на печатот е дека се запечатувале документите. Од две причини. Едната причина било кога документот ќе се состави, напише, без разлика каков и да е документот, тоа било како порано, како во ролна или свиток документот. И на средината било ставено конец и на чворот на таа врсца би се ставил печат. Нескршениот печат значел дека документот не е отваран. И целта на печатот било да се заштити содржината на тој документ. Во многу од случаите, ако имате некаков документ, например, како што е договор, обично печатот би се ставал на средината на документот. Не е важно дали е долу, подолу или погоре, важно на средината е обично печатот се става. За да би се докажала што? Веродостојноста негова на тој документ. Гледате, ова сега не упатува на нешто, затоа што бројни студии се направени да не упатат на еден многу важен документ кој се спомнува во Стариот Завет, а тоа е Декалогот или 10 Божји заповеди. Бројни студии се направени меѓу адвентистите на оваа тема, а и помеѓу неадвентистите. Например, познатиот баптистички библиски сколар Мерет Клаин, после известни студија, дошла до заклучот дека Божиот завет со Израел, кој е изразен во Декалогот, уствари бил запечатен, а тој печат, онака како што утврдила, е ставен во средината на тој документ, кој е уствари 4-та Божја заповед во Декалогот. Значи, тука гледаме, станува збор за документ. Меѓутоа, кога одиме во книгата Откровение, драги браќи и сестри, 7-та глава, стихот кој во почетокот го спомнавме, тогаш видовме дека книгата Откровение ни зборува за запечатувањето на луѓето. Што е значењето на запечатувањето? Постојат бројни стихови во Новиот Завет кои ни помагаат тоа да го разбереме. Еден од тие стихови се наоѓа во 2 Тимотеево послание, 2 глава, 19 стих. 2 Тимотеево послание, 2 глава, 19 стих. Еве што пишува таму. Сепак црсто стои на Божјата основа која го има овој печат. Господ познава кои се негови и да отстапи од неправдата секој кој го менува Господовото име. Значи тука апостол Павле јасно зборува дека значењето на Божиот печат е што? Дека Бог ги познава своите, оние кои што не му припаѓаат, ги познава.
Во таа смисла, апостол Павле сака да ни каже дека печатот на верните, а видовме во Откровение 7 глава од 1 до 3, дека тој печат се става каде? На луѓето. Луѓето го примаат тој печат на челото на луѓето. И дека луѓето, ако го имаат тој печат, значи дека тие му припаѓаат на Бога и тие се Божјо властишно. Тоа е главното значење на овој печат. А како тога се случува запечатувањето? Истиот апостол Павле на 3 места тоа ни го објаснува. Првиот стих кој сакам да го спомнам се наоѓа во второто послание во Коринтијаните, во првата глава читаме. Во првата глава го читаме 21 и 22 стих. А Бог не утврдува заедно со вас во Христа и не помаза и не запечати и ни го даде духот во нашите срца како залог. А истаков идентичен стих се наоѓа во Ефесијаните, прва глава, 13 и 14 стих. Во него и вие, откако го чувте словото на вистината, Евангелието на вашето спасение, и откако и вие поверувавте, станавте запечатени со Светиот Дух на ветувањето, кој е залог на нашето наследство, за откупувањето на оние кои станеа Божја собственост за пофалба на неговата слава. И апостол Павле ни објаснува дека еден грешник, кога ќе ја слушнел или ја слуша веста за Евангелието и сваќа дека Бог го повикува, дека му нуди спасение, и кога тој човек ќе го прифати спасението кое Бог му го нуди, апостол Павле ни кажува дека тогаш Светиот Дух доаѓа во животот на таков човек. И присуството на Светиот Дух во животот на тој човек значи дека тој човек е запечатен за спасение. Значи, што е значењето на печатот? Присуството на Светиот Дух значи дека тој човек му припаѓа на Бога и дека тој е на Божја страна. Третиот стих, кој апостол Павле ни го дава, се наоѓа во Ефесијаните 4 глава, 30 стих. Пишува: и не жалостете го Светиот Дух Божи, со кој сте запечатени за денот на избавувањето. И апостол Павле кажува, ги опоменува христијаните, немојте да го ожалостувате Светиот Дух Божи со кој што се запечатени за денот на избавувањето. Значи, како што луѓето се запечатени со Светиот Дух, исто така можат да бидат и отпечатени, ако ја раскинат таа заедница со Светиот Дух. Ова е главното значење на запечатувањето на Библијата. Тоа значи дека оние на кои себе го имаат тој Божји печат, тие му припаѓаат на Бога и се негово властишно и се наоѓаат на Божја страна, драги браќи и сестри. Меѓутоа, кога ќе дојдеме во книгата Откровение, ние нешто гледаме дека тој печат, истиот печат за кој што апостол Павле овде зборува, добива уште едно додатно значење. Ако читаме внимателно, ќе приметиме дека овде апостол Павле им пишува на коринтијаните и ефесијаните и кажува дека тие биле запечатени. Кога тоа било? Пред 2000 години. Во времето на апостол Павле му кажува дека тие се запечатени. Христијаните веќе биле запечатени. Процесот на запечатување со Светиот Дух веќе се случувал и се одигрувал во времето на апостол Павле. Но во книгата Откровение ние го имаме тоа есхатолошко или идно, или во последно време запечатување. Запечатување кое ќе има посебна важност во последното време или во времето на крајот. Тоа е исто запечатување, но добива едно додатно значење плюс. Се уште е она значење дека ние му припаѓаме на Бога, дека сме на Божја страна, но во исто време тој печат прима додатно значење, а тоа е печатот на заштита во последното време, во последните зла. Затоа ветровите ќе можат да почнат да вдуваат,
не можат да почнат да дуваат се додека запечатувањето не се заврши. Тешко ли е до тука да сваниме? И кога верните ќе бидат запечатени. Ајде одиме сега малку појасно веќе ќе одиме да зборим. Кога верните ќе бидат запечатени, ветровите, што кажува, ќе бидат ослободени, ќе бидат пуштени. И Божиот народ ќе се најде заедно со целиот свет и ќе помине преку тие последни 7 зла од крајот на времето. Но во известна мера ќе бидат заштитени. Зошто во известна мера? Затоа што и Божиот народ ќе трпи, но ќе издржи. Ќе бидат заштитени. Затоа што тој печат кој го носат на себе покажува дека тие се на Божјата страна. И затоа ќе бидат заштитени. Пазите, браќи и сестри, кога ние ја отвараме и внимателно ја читаме книгата Откровение, ние тогаш нешто дознаваме, а тоа е додека Бог го работи своето дело на запечатување. Во исто време ќе се работи нешто на она другата спротивната страна. Ќе постои, ќе се врши или ќе се одвива едно друго запечатување. А тоа ќе биде запечатување на тој отпаднат систем во последното време, кој во Библијата се нарекува како? Во Библијата се нарекува како тој отпаднат систем? Вавилон. Вавилон. Вавилон во книгата Откровение е соединет или збир на сите отпаднати религии кои ќе се здружат заедно. И тој систем, тоа здружение на отпаднати религии, со тоната ќе го користи да се обиде или да покуша да го спречи реализацијата на Божиот план за овој свет и за Бог да не би го осварил своето царство. И во книгата Откровение во 13 глава ние читаме дека ќе биде створен еден систем, дека тој голем отпаднички систем на здружение од сите тие отпаднати верски заедници ќе направи голем притисок на жителите на оваа земја да влезат во тој систем и сите оние кои ќе се починат на тој систем, тие ќе го примат жигот зверин. Обрнете внимание, драги браќи и сестри, како што печатот Божи е знак, како што печатот Божи е знак на припадност на Бога, така и жигот зверин ќе биде знак на припадност на кого? На Вавилон. Тој отпаднат систем на последното време. И сега се поставува прашањето. Што е тога жигот зверин? Дали жигот зверин е еден видлив знак кој ќе им се стави на луѓето на челото или на десната рака? Во книгата Откровение 13 глава ни кажува дека сите жители на земјата ќе бидат приморани, ќе бидат принудени, ќе бидат присилени, притисок ќе се направи на нив да го примат жигот зверин на челото или на десната рака. Дали е тоа некој видлив знак? Дали е тоа некој чип, драги браќи и сестри? Или е можеби некоја бројка 666 која некако ќе им се стави на луѓето и ќе биде видливо? Видите, ние треба први една работа да разбереме. Прво мораме да го разбереме што е Божи печат, за да би можеле да дадеме одговор на значењето на жигот зверин. Што е тогаш Божиот печат? Ние веќе видовме дека Божиот печат што е? Не е некој видлив знак кој ќе се стави на челото на луѓето. Ние видовме дека тоа е дело на Светиот Дух во животот на луѓето, дека присуството на Светиот Дух покажува дека таа личност или тие личности дека се на Божјата страна. Тие веќе не се на страната на гревот и дека сега му припаѓаат на Бога. Една изјава на Елен Вајт, која се наоѓа во две различни манускрипти или списи на Елен Вајт, таа објаснува за значењето на печатот на еден интересен начин, кој потполно се согласува со учењето на Библијата. И таа го кажува следното.
Таа во 173 и 249 манускрипт, Елен Вајд зборува овде дека печатот Божи не е никаков печат или знак кој ќе може да се види. Туку тоа значи да бидеш установен или втемелен на вистината, како интелектуално, кажува, така и духовно. Значи, тие кои што го имаат тој печат, нема да можат да бидат поколебани, драги браќи и сестри, или присилени. Тоа ни го кажува, тоа ни го кажува дека не е некој видлив знак, нешто со кое што ќе може да се види на нас, на луѓето. Туку тоа е прифаќање на вистината интелектуално и прифаќање на вистината во духовна смисла. Така што луѓето ќе бидат стабилни во Божјата последна криза, односно стабилни во последната криза. Нема да може да бидат предомислени. Пазете, прифаќањето на вистината интелектуално, драги браќи и сестри. Браќа мои сестри, ние зборуваме за времето за кое што зборувал и Исус, зборувал и апостол Павле во второто послание до Солуњаните, а зборува и Матеј во 24 глава. Книгата Откровение ни зборува на неколку места дека тоа ќе биде време кога сатаната ќе ја користи лагата да ги прелаже луѓето, да ги заврти против Бога и да ги привлече на негова страна. Затоа два пати во книгата Откровение се наоѓа Божја порака дека оние кои сакаат да опстанат на Божјата страна ќе мора да имаат посебна мудрост и разбирање. Тоа го читаме во Откровение 13 глава и Откровение 17 глава. Мудрост и разбирање таму пишува. Да се има Божиот печат, тоа значи да се прифати, драги браќи и сестри, вистината, не лагата, не манипулациите. Да се прифати вистината. Да се прифати вистината интелектуално со вера, а во исто време, во духовен поглед, таа вистина ќе се манифестира во човечкиот карактер. Таа ќе ги раководи луѓето кон нивните вредности спрема Бога, во тој вертикален однос со Бога, а во исто време ќе им помогне на луѓето на начин како да се однесуваат спрема останатите луѓе. И затоа Елен Вајд на едно друго место опоменува и кажува дека оние кои што сакаат да го примат Божиот печат, тоа ќе се одрази на нивниот карактер, драги браќи и сестри. Значи, можете да примите, можете да приметите дека Божиот печат нешто има, драги браќи и сестри, со преобразбата на нашиот карактер. Со нашата верност према Бога, со нашите односи спрема луѓето, со нашиот став спрема гревот. Има врска Божиот печат со тоа. Ако Божиот печат не е нешто дословно, нешто видливо, што ќе се стави на нас, исто така и жигот зверин не е некој видлив знак, кој ќе може да се види и кој ќе може да се стави на луѓето. Ние веќе кажав дека Откровение 13 глава кажува дека ќе биде ставен на нивните чела или ќе биде ставен на десната рака. За да го разбереме значењето на ова, ние мораме да се потсетиме на една стварност, драги браќи и сестри, а тоа е дека книгата Откровение каква книга е? Ајде да се потсетиме. Каква книга е? Символична книга. Значи, Божиот печат кој го видовме е символ, а исто така е и жигот зверин. Втора работа што треба да ја имаме на ум, а тоа е голем процент од откровението, од сите текстови и од сите символи, околу 80% од сите символи во книгата на Откровение се земени од каде? Од Стариот Завет. Од Стариот Завет. Затоа, ако сакаме да ја разбереме некој символ од книгата Откровение, ние мораме да одиме во Стариот Завет, драги браќи и сестри. Да видиме од каде е земен тој символ кој што е опишен во Откровението, за да го разбереме значењето на символиката. Сакам сега да ве повикам на едно размислување, да ми помогнете сите заедно,
Кога читаме во книгата Откровение 13 глава, ќе биде ставен на челото, значи луѓето мора да ги прифатат. Што значи тоа? Да биде на челото. Значи луѓето мора да ги прифатат уредбите на тој отпаднат систем на Вавилон. И ќе примат печат на своето чело или на својата десна рака. И со сознанието дека символот од книгата Откровение е земен од Стариот Завет, дали постои некое место, прашање, во Стариот Завет, кое се однесува на ставањето нешто на челото и ставање нешто на десната рака, да ни помогне да го разбереме значењето на жигот звери. Да, ако размислувате, ако сте во право, тога се сложувате со мене, ако го мислите она истото, тоа не води, драги браќи и сестри, до 5 Мојсеева книга или до повторените закони. Ги спомнавме малку во библиската поука. Кога обично ќе се постави прашањето меѓу нас адвентистите, каде се наоѓаат 10 Божји заповеди, ние секоја сме спремни да одговориме дека тие се наоѓаат каде? Каде? Во која книга? Во втора книга Мојсеева или Излез 20 глава. Меѓутоа, многу од нас забораваме дека тие 10 заповеди исто така и се наоѓаат во 5-тото поглаве од 5-тата Мојсеева книга. И затоа овој момент е многу важен да разбереме што имаме во 5-тото и 6-тото поглавје од 5-тата книга Мојсеева. И пазете, сакам да ве потсетам тоа. Кога Библијата е опишана во оригиналот, е пишувана во оригинал, Библијата не била поделена во глави и стихови, драги браќи и сестри. Не била поделена. И така, многу пати, поради помешаноста на поглавијата, ние не можеме, односно забораваме да го видиме односот помеѓу тие поглавја. И ако одете во 5-та книга на Мојсей, ние тогаш гледаме дека таму Мојсей повторно на израелскиот народ им ги дал 10 заповеди, ако читаме. Тој им ги повторил на нив, затоа што израелскиот народ требало да влезе каде? Во ветената земја. И потоа одиме во 6-та глава. Пазете, нема поделба на поглавјата, рековме. Тоа е продолжение на текстот. Мојсей сега му кажува на израелскиот народ: овие зборови кои што сега јас ги кажав, овие закони и заповеди, вие треба да ги ставите на своето чело, така ли зборува? И да ги врзете на својата десна рака. За нив да размислувате, за нив да им зборувате на своите деца, да ги држите и да ги чувате, и да ги практикувате во својот живот, да ги употребувате во пракса, каде и да се движите. Што и да правите? Секогаш да се водите по тие Божи заповеди. Веројатно, Мојсей, ова што им го зборувал на израелскиот народ, он им го зборувал во символи, драги браќи и сестри. Не ни помислувал дека тие условно, односно дословно или литерално ќе го земат заповедите, па да ги стават на челото или на раката. Меѓутоа, јудејскиот народ, после доаѓањето од вавилонското робство и во времето кога е пишува Новиот Завет, јудејците ги земале овие инструкции од Мојсей како нешто што треба да се изврши на дословен, литерален начин. И затоа ги земале оние така наречени филантери или кутивчиња, во кои ставале тие мали парчиња на текстови така наречени шеми, повторени закони. 6 глава, 4 стих го читаме од 5-та Мојсеева. Ајде да видиме таму што пишува. 6 глава, го читаме 4 стих. Чуј Израелу, Господ е наш Бог, Господ е еден, затоа љуби го Господа својот Бог со сето свое срце, со сето своја душа и со сета своја сила. И во 6 стих, еве уште еднаш да ги прочитам. Овие зборови што денес ти ги заповедам, нека ти се врежат во срцето,
Напоменува им ги на своите синови, зборува им на нив кога седиш дома во својата куќа и кога одиш патем, кога легнуваш или кога стануваш. Врзи ги на својата рака за знак, и нека ти бидат запис како запис каде? Меѓу очите. Затоа што верувале тие, драги браќи и сестри, ги ставале така затоа што верувале на таков начин дека тие го исполнуваат Божиот налог, односно налогот на Мојсија. И сега пазете кога апостол Јован пишува за жигот на зверот и како жителите на оваа земја ќе бидат присилени да го примат жигот на звери на своето чело, на својата десна рака. Тој сакал да ги поведе читателите на книгата Откровение во пета книга Мојсиева на повторените закони. Значи, кога им го кажувал ова на тие луѓе, на тие верници во тоа време, сакал да ги врати, односно да ги натера да се вратат назад, да се сетат на нешто кое што било запишено во петата книга, односно повторените закони, да се присетат на нив. Во петата и шестата глава. И да ни каже и нас како што Бог барал од својот народ во минатото, неговите заповеди, неговите уредби да се стават на челото и да се стават на десната рака, исто така и во последно време овој отпаднат систем, кој што се вика Вавилон, ќе ги присили луѓето на оваа земја да ги земат законите и одредбите на овој отпаднат систем Вавилон, кој ќе биде раководен од сатаната, да ги стави на своето чело или на својата десна рака. Значи, запазете, ова сега ни дава еден увид на значењето на жигот на зверот. Мислам дека веќе можеме да сватиме со оглед на печатот Божи дека не е литерален, исто така не е ни жигот звери. Што тоа значи? Дека овој отпаднат систем ќе ги присили луѓето да го прифатат, да го прифатат неговите закони и уредби на своето чело. Тоа значи, драги браќи и сестри, да го прифатат со својот ум, со слободна волја, да ја прифатат намерата и со разбирање да ја донесат таа одлука, да се сложат со тој систем и со тоа да го прифатат. А десната рака е символ, драги браќи и сестри, на акција. Таа е символ на одлука, символ на праксата, символ на активноста во праксата. И што значи дека тие тоа ќе го применат во пракса кога ќе го прифатат овој систем. Тоа ќе биде видливо, драги браќи и сестри, за оние кои што знаат да го толкуваат и кои што имаат мудрост и очи отворени од Бога да го видат тоа. Тоа ќе биде приметно и ќе биде донесено по своја волја наспроти сите видливи знаци кои што ги укоруваат да не треба така да прават. И затоа Јован, апостол Јован, зема зборови од пета Мојсиева, од повторените закони, за да ни каже дека ќе се случи такво нешто во последното време. Уствари, она што во последно време ќе им се наметне на луѓето, оние човечки институции, оние човечки наредби, ќе бидат уствари замена за Божите заповеди, односно за неговите закони. Тоа е уствари вистинското значење на жигот зверин. Тоа не е некој чип, драги браќи и сестри. Тоа не е нешто што од луѓето ќе се бара да тие си го вбризгаат во себе или да си го стават на себе како некој видлив знак кој што ќе биде видлив и за другите. Тоа е еден символички јазик на книгата Откровение, односно јазик со кој што се изразува и го користи книгата Откровение, за да ни каже како што Бог барал од своите деца да ги прифатат неговите уредби, да ги прифатат со умот и да го спроведат тоа во пракса, исто така и зверот кој ќе биде составен од овој Вавилон
ќе ги присили луѓето на овој свет да го направат сличното, да ги прифатат тие уредби и да го стават тоа во пракса. Затоа што ѓаволот се што има Бог како свое оружје, така и ѓаволот има спротивно на тоа слично, скоро идентично. Меѓутоа, постои уште една работа која треба да ја разбереме. Во последно време, тој лажен систем кој се нарекува Вавилон, тој ќе се обиде сите луѓе да ги стави во еден систем. И сите ќе мораат нешто да обожаваат. Да на извесен начин ја практикуваат таа религија и сите да се вклопат во тој отпаднат систем. Кога одиме во Стариот Завет, драги браќи и сестри, ние гледаме, како што веќе спомнавме, дека во центарот на Декалогот се наоѓа која заповед? Четвртата заповед. А четвртата заповед е во врска со еден ден, кој Бог го воспоставил. Во самиот почет, кога го воспоставил? Кога? Во самиот почеток, во Едемската градина. Тој ден ги подсетува луѓето. Што ги подсетува тој ден луѓето? Не подсетува нас. Дека Бог е создател, творец. А во петата книга Мојсиева ни кажува дека Бог е и наш откупител, таму додатно. И во Стариот Завет саботата како седми ден е опишана како? Како знак измеѓу Бога и неговите верни деца. Тоа можеме да го прочитаме и да го приметиме во самата четврта заповед. Во 31 глава во книгата Излез или втора книга Мојсиева, таму од 14 до 17 стих, па можеби и понатаму, ајде да прочитаме што пишува. Втора книга Мојсиева. Добро, го пишува таму, ајде да не го читаме. И во книгата на пророк Езекијел 20, 12 и 20. Знаеме што пишува таму. Меѓутоа, во последно време, пред самото Христово доаѓање, кога овој отпаднат вавилонски систем ќе воспостави една религија, барајќи и захтевајќи сите луѓе да припаѓаат на тој систем, како што било во Стариот Завет, дека вистинското служење на Бога било поврзано со оној ден кој Бог го воспоставил, така во последно време, оние кои ќе му служат на Вавилон, нивната верност ќе биде исто така поврзана со еден одреден ден, кој ќе биде во потполна спротивност со овој ден кој уствари Бог го воспоставил. А тоа е првиот ден на седмицата, неделата. Гледајте, во последно време нема да има прашање, драги браќи и сестри, дали луѓето да служат, дали луѓето да обожаваат. Не. Прашањето ќе биде на кого луѓето ќе му служат и кого луѓето ќе обожаваат. И затоа, тоа последно време ќе биде сабота, недела и борба. И во тоа време, саботата ќе биде тест на верноста спрема Бога или неверноста спрема Бога и ќе застане и кој ќе застане на погрешната страна ќе бидат во служба на тој отпаднички систем кој се нарекува Вавилон. Тогаш саботата ќе биде отфрлена од многу луѓе, а неделата ќе постане знак на припадност на тој Вавилон и некако ќе биде тој надворешен знак. Тој надворешен знак, не печат видлив, туку надворешен знак. Показател на оние луѓе кои го имаат тој жиг на зверот. Значи, зборувавме претходно за тој внатрешен знак, кој што се манифестира преку нашиот карактер, а содржењето, односно со прифаќањето на саботата на тој Божи ден, ние и видливо ќе кажеме, со тоа ќе кажеме дека му припаѓаме на Бога. Тоа ќе биде еден видлив знак за Божиот народ и припадноста на Бога. Јас сакам да спомнам две многу важни работи и кон тоа да го скренам вашето внимание денеска. Пазете, прашањето за жигот зверин ќе биде тесно поврзан со денот кој што е чиста човечка институција. Денот кој ќе биде замена за онаа Божја институција и ден кој Бог на почетокот им го дал на луѓето и го посветил како ден на големиот спомен на создавањето и потсетил на Бога кој не откупил. Видите, тој жиг зверин е поврзан со првиот ден на седмицата во книгата Откровение.
И е нешто стрикно кое е поврзано со последните настани. Пред самиот крај на Исусовото доаѓање. И ние денес треба да бидеме многу внимателни кога зборуваме за тоа, драги браќи и сестри. Зошто ова го кажувам? Јас уште еднаш и кажам овие зборови кои што ви кажа Елен Вајт. Таа на неколку пати пишува за ова и таа ни укажува следното. Никој, још не е примил, ајде на наше, никој никогаш се уште не го примил жигот зверин. Времето на тестирањето се уште не дошло. Постојат вистински христијани во секоја црква, вклучувајќи ја и Римокатоличката црква. Никој не е осуден, додека не добил светло и ја видел обврската кон четвртата заповед. И оди понатаму. Кажува, никој денес не е осуден. Никој денес го нема што? Жигот на зверот. Но тогаш ни кажува, но кога ќе се даде наредбата на Вавилон, да ги присили сите луѓе да го примат жигот зверин, да застанат на таа погрешна страна, тогаш Елен Вајт ни кажува, линијата ќе биде исцртана, линијата ќе биде подвлечена помеѓу оние кои што му служат на Бога и оние кои се на таа погрешна страна. Тогаш тие кои ќе продолжат да го представуваат Божиот закон, ќе го примат. Кои нема да го представуваат Божиот закон, ќе го примат жигот зверин. Внимавајте, таа зборува за иднината и кажува тоа се уште не дошло. Ќе спомнам уште само еден цитат, таа кажува: држењето или празнувањето на неделата не е се уште жиг на зверот. И нема да биде се додека оној налог не излезе да ги присилува луѓето да го обожаваат овој идол неделата. Времето ќе дојде кога овој ден ќе биде тест, но тоа време се уште не е дојдено. И таа продолжува. Само уште малку ќе опишам. Таа јасно нагласува дека жигот зверин не е физички знак кој треба да се види, драги браќи и сестри. Исто како што тоа не е и Божиот печат. Божиот печат кој нема да биде видлив знак, кој што се наоѓа на луѓето. Браќа мои сестри, јас не морам да одам во списите на Елен Вајт. Тоа може да се докаже и да се разјасни во книгата Откровение во Библијата, дека жигот зверин ќе настапи на снага. Токму во она време, кратко пред Христовото доаѓање. Второто Христово доаѓање. Никој од нас денес нема право да на ниеден христијанин кој празнува недела да ги именува како оние кои го примиле жигот зверин. Нема право. Ние многу пати од проповедална кажуваме како сите оние кои што ја држат неделата го имаат жигот зверин. Не. Наместо да ги градиме тие мостови со другите христијани, ние шириме оптужби, драги браќи и сестри, со една груба интерпретација. И на таков начин сме се оттуѓувале од многу христијани да допре вистината до нив. Браќа мои сестри, ние мораме да знаеме дека Бог има во Вавилон своји деца. Елен Вајт ни кажува дека Бог има своји искрени христијани во секоја деноминација и заедница. Во секоја црква, вклучувајќи ја и Римокатоличката црква. Тие луѓе можеби не сознале за вистината, или не разбираат, или нешто ги спречува во нивниот живот да застанат на Божја страна. Но спрема книгата Откровение во 18 глава, 4 стих, времето ќе дојде кога овој отпаднат систем на Вавилон ќе се оствари. Бог тогаш ќе го упати тој голем позив или повик во Откровение 18:4. Ајде да прочитаме. Што пишува таму? Многу силен, познат и важен и сериозен повик до луѓето во Вавилон. Откровение 18 глава. 4 стих го читаме.
И чув друг глас од небото да вели: излезете од неа, народе мој, за да не бидете соучесници во нејзините гревови и да не ги примите нејзините зла. Излезете од неа, народе мој. Пазете, стихот не кажува, драги браќи и сестри, излезете од неа да бидете мој народ. Туку кажува, излезете од неа, мој народе. Тие се што? Веќе Божи народ. И ќе бидат спремни со многу други кои што го чекале Христовото доаѓање, да го слушнат тој повик од Исуса Христа и тој да ги однесе во нивната небесна татковина. Затоа треба да бидеме многу внимателни како зборуваме со другите христијани. Уште една важна работа. Сотоната добро знае, го знае длабочината на значењето на Божиот печат и жигот на зверот. При крај сне уште малку само. Тој знае што тоа значи. И знае дека оние луѓе кои ќе го разберат тој предмет, тоа ќе се рефлектира и каде? И во нивниот карактер. Ако правилно го разбереме овој предмет што денеска го дискутирам. Тоа ќе ги припреме за вечноста. И ние знаеме дека Сатаната во последно време ќе се служи со тие можни измами или превари. И тој ќе направи се за умовите на оние кои кажуваат дека му служат на Бога и дека го чекаат Христовото доаѓање, да ги прелаже, да го отфрлат библиското значење на Божиот печат и жигот зверин, и да одат со толкувања кои што се базирани на сензации, манипулации, на разни шпекулации, на чисти, да кажам, манипулации базирани на разни теории на заговор, за да ги наведе на еден погрешен начин да го разберат овој предмет и да не се припремаат за последната криза. И затоа ќе паднат жртви на од тие сотонски измами. Дали можете да разберете какво е тоа учење дека во последното време дека луѓето ќе донесат одлука да се вакцинираат, да се заштитат од болести и таму некој ќе им вгради чип без нивно знаење. И затоа на таков начин тие ќе го примат жигот на зверот и ќе го изгубат спасението. Дали е разумно ова мислење? Кој е тој Бог во кого ние веруваме и за кого ние проповедаме? Кој е тој Бог кој го проповедаат овие застапници на овие теории на заговор, кои го промовираат на луѓето и околу нив? Браќа мои сестри, жигот зверин не е еден видлив знак. Бог денес ги запечатува своите деца на нивните умови, во нивните умови, да го прифатат спасението со вера на кое дело работи Светиот Дух. Тој печат Божи се рефлектира на нашиот карактер, драги браќи и сестри, на нашиот однос према Бога, на односот према луѓето, нашиот однос према животот и нашиот однос спрема гревот. И затоа Бог ни кажува да не бидеме прелажани. Во исто време, Сатаната ќе ги запечатува оние кои се на негова страна. Браќа мои сестри, држењето на саботата не е доказ дека ние го имаме Божиот печат. Печатот Божи има нешто да работи со нашиот карактер. Дали сме на јасно ова? Или сме на Божја страна? Ако не сме на Божја страна, тога сме на она погрешната страна. Нека Бог не сочува. Нека Бог не заштити од таа голема и последна измама од непријателот на човечките души, со која измама тој ќе се обиде дури да ги измами и избраните. Нека Бог не благослови во тоа нешто. Амин.